Почитувани граѓани на Република Македонија, почитуван претседателе на Собранието, почитувани пратеници, почитувани медиуми, денеска е историски ден за нашата земја. Заедно напишавме историја. Откако огромно мнозинство од излезените гласачи на референдумот го одобрија договорот од Преспа за членство на Република Македонија во Европската Унија и НАТО, денес Собранието на Република Македонија, следејќи ја волјата на граѓаните, со двотретинско мнозинство овозможи да зачекориме низ отворените порти во најголемите западни сојузи на светот. Македонија ќе биде дел од европското семејство. Нашите сонови и визии за подобар живот во подобра земја ќе бидат исполнети. Ќе пристапиме кон двете најмоќни организации во светот, како полноправна членка, како независна и горда земја. Со оваа историска одлука, нашето пристапување во НАТО, кое веќе е во тек, ќе продолжи со зголемен интензитет и со јасен исход. И процесот на членство во Европската Унија ќе започне веќе следната година. Го имаме датумот. Ова е историски момент. Сакам најискрено и најдиректно да му се заблагодарам на секој пратеник за оваа историска одлука. И особено сакам да им се заблагодарам на оние храбри пратеници на ВМРО-ДПМНЕ и нивната коалиција, кои го ставија интересот на државата и на граѓаните над партиските интереси и гласаа за, и покрај непотребниот политички притисок од страна на нивното партиско раководство. Децата на Македонија ќе бидат горди на сите нив, како и на сите пратеници од мнозинството. Сите ќе бидеме горди на нашите пратеници. Во овој момент, луѓето во Македонија се горди што имаат вакво собрание. Секој граѓанин на нашата земја е горд на покажаната одговорност и храброст. Уверен сум дека го делам чувството на гордост на секој наш граѓанин за подготвеноста да се прифати овој исчекор за доброто и иднината на нашата земја и за нашиот народ. Со вакви одлуки луѓето стануваат херои. Денес заедно напишавме историја и вие сте многу повеќе отколку само дел од неа. Вие денес, почитувани граѓани, самите станавте херои во историјата што ќе ја раскажуваат идните поколенија. Бидете сигурни, луѓето во Македонија нема да заборават што направивте за иднината на земјата. И бидете сигурни дека, како премиер, јас останувам на зборот, дека ќе ја гарантирам вашата сигурност и сигурноста на вашите семејства, почитувани пратеници. Денес ја надминавме големата пречка што стоеше пред нас и меѓу нас, и ја изградивме државотворната коалиција, коалиција со граѓаните, за јасна и стабилна иднина на сите граѓани. Да ја одржуваме силно оваа коалиција со граѓаните, бидејќи нашето патување кон поубава иднина, кон нашето членство во Европската Унија и НАТО, што туку започна. Ајде сега да направиме долгиот пат да биде покус. Ни претстои работа низ парламентарниот процес за спроведување на договорот од Преспа. Заедно ќе ги усогласиме амандманите на Уставот. Заедно ќе работиме на помирувањето, простувањето и на националното обединување, бидејќи и тоа бара посветеност и одговорност. Паралелно со тој процес, останува да се фокусираме на спроведување на неопходните реформи, за да ги постигнеме европските стандарди. Правото и правната држава се наша обврска и тоа нема и нема да има отстапки. Почитувани граѓани, денес им дадовме нов, свеж старт на промените. Затоа мора да го продолжиме она што го започнавме денес во коалиција со граѓаните, коалиција на одговорност за иднината на нашата земја. Уверен сум дека заедно ќе одведеме Македонија во светла иднина. Имам порака и за почитуваните пратеници кои отфрлија одговорноста денеска. Јас сѐ уште не ја изгубив надежта дека и тие ќе се преиспитаат и ќе се приклучат кон одлучното градење иднина на нашата заедничка земја. Македонија оди по еден единствен и јасен пат, Вратите се отворени. Приклучете се. Да живее Македонија. Да живеат граѓаните на Македонија. Повелете. Повелете прашање до новинарите. Дали ги убедувавте пратениците на начин како што вие знаете да ги убедувате со 2 милиона од Пановска Меновски? Дигнитетот на пратениците е пред се и над се. Ги повикувам сите органи на истражување или било кој да провери дали има било какви инсинуации. Но истовремено кажувам, ќе гонам на суд до крај за ова валкано инсинуирање, манипулација и оптужби. Затоа што генерален секретар на една од најголемите партии во Македонија испрати такво обвинување. Не заради мене, заради дигнитетот на пратениците. Водевме транспарентен процес до крај. Зборувавме јавно за се. Разговаравме со пратениците. И гледавте, не брзавме. Полека. Да има пријатна атмосфера. Само тоа беше важно. Јас сум убеден дека поголема е бројката од 25 пратеници од опозицијата. И убеден сум дека ќе се приклучат. Зошто? Заради Македонија. Заради иднината. Заради тоа што 80% стојат позади НАТО и Европската Унија. Заради тоа што и ВМРО-ДПМНЕ и нивните коалициони партнери се за Европската Унија и НАТО. Заради тоа што играчки нема со иднината на државата. Јас сум убеден дека следниот чекор ќе го правиме веќе заедно. Во најмала рака, во многу поголем број од денешниот. Повелете. Како успеавте да ги убедите токму пратениците обвинети за 27 април или за Бета Канчевска, Милевска со исто со сериозни обвинувања? Некако ќе ни објасните ли како успеавте? За мене сите пратеници се исти. Никој не е виновен додека не се докаже вина. Разговарав со сите, веројатно, и ќе бидам чесен, пораката на помирување, пораката на простување, охрабри. Јас верувам дека ќе се изнајдат начини навистина да направиме национално обединување, затоа што премногу ни е поделено општеството. Европската Унија и НАТО се веројатно единствена можност која што не обединува сите, и политички, и етнички, и религиски. И сега е моментот да се обединиме. Верувам дека тоа охрабрување, сите тие луѓе, водени веројатно и од делот да направат и покаяние за тоа што се осомничени и обвинети. Сите заедно направивме сериозен исчекор. Јас верувам дека ова е вредно. Вредно е заради децата, заради идните генерации, заради нашата Македонија. Само попрецизно, може помирување и простување, цела недела да ги слушавме тие условни фрази. Не, само што значи помирување и простување? Тоа значи низ собраниски тела, формирани работни групи, на кои што ќе седнеме и ќе најдеме начин за сеопшто национално помирување и простување. Целта. Тоа значи низ собраниските тела. Ако некаде Зоран Заев, извршната власт или било кој од власта во државата прави некаде прогон, со умисла, со намера, сакам веднаш тоа да го соопштите. Секаде и секој да го знае. Уште еднаш потенцирам. Никој не е виновен ако не му се докаже вината со правосилна пресуда. Исто така, секој во државата, почнувајќи од мене, заради тоа што сум прв во извршната власт, секој во државата треба да си носи одговорност за тоа што е обвинет и за тоа што би било потврдено со правосилна судска пресуда. Рековте, правната и правната држава нема да има отстапки, дали тоа значи дека судењето за крвавиот четврток ќе продолжи така како што е? Судските процеси ќе продолжат, веројатно инстанците правосудни, за кои што неколку пати кажувам дека немам намера да се мешам таму внатре, тие ќе си ги носат своите оценки. Затоа што сето тоа што ние го работиме, сето тоа пред кое што е исправена Македонија, е секако одговорност на сите во државата. Секако најодговорен е парламентот, после тоа извршната власт, па понатаму се сите други институции во државата. Сето тоа што ќе се случува во Македонија ќе биде транспарентно, јавно, на показ на граѓаните и ќе работиме исклучиво во правец на иднината на оваа наша земја, на членството во НАТО, на почеток на преговорите со Европската Унија, но да, и на помирување и простување. Многу е, редно е, навистина, да изградиме единство и да се обединиме. Уште едно прашање, доколку ќе седне парламентот и ќе разговара, јас сум овде секој пат да помогнам. Јас лично простив уште од првиот момент и како политичар простувам. И верувам дека ќе изнајдеме начин да испратиме пораки на помирување и простување прво во парламентот, затоа што народот по вертикала ни е поделен, реков, до општините, до секое семејство во државата, скоро. Затоа мораме да се обединиме, да ја преземеме одговорност прво ние, горе, кои што сме најодговорни во државата и кои што работиме во име и за сметка на нашите граѓани. Повелете. Рековте дека ќе ја гарантирате сигурноста на пратениците кои се изјаснија за уставните измени. Што значи тоа? Дали ќе побараа нешто физичко обезбедување, дали се чувствуваат загрозени, се заканува? Нема потреба да бараат. Апсолутно, институциите си постапуваат онака како што е по закон и обезбедено е секако гаранција на нивниот глас како пратеник, на нив лично и на нивните семејства. И уште еднаш напоменувам, институциите се подготвени брзо да реагираат согласно закон на секоја закана која што ќе се случи. Македонија е исправена пред сериозна одлука и ние ќе реагираме. Дел од медиумите објавија Твитер преписка помеѓу пратениците на СДС во врска со убедувањето на пратениците на ВМРО. Дали Господине новинар, јас само сум сведок на тоа што го зборуваат пратениците од вашето заканување овде во собранието. Да, тоа е срамота. Со пратениците имаше разговори, со сите. И ќе ги видите колку се на голем број. И ќе видите во процесот кој што доаѓа. Разговараме како колеги, како луѓе, едни со други. Да, разговарав јас и со пратеници кои што се обвинети за намерата овде во оваа сала да го одземат мојот живот и на овие пратеници. Разговарав, подадовме рака. И така разговараме, и така ќе продолжиме да разговараме. Затоа што редот е да се помириме во државата. И јас апелирам до секој да се носи со својата одговорност. Не може само политичарите да бидат одговорни. Сите во државата пред закон исто носиме одговорност. Повелете. Јавно ме обвинивте дека јас сум се заканувал. Може да ме посочите каде и на кого? Дали има друго прашање? Имаше ли други пратеници кои можеби се согласија, а не гласаа? Имаше. Огромен е бројот. Не би сакал. Тоа е нивно право. Пратеници се. Јас апелирав и се надевам дека веќе во следните фази ќе се приклучат. Пресериозен е процесот. Пресериозен е процесот и секако мора и единствено само така може, по слободна волја на секој пратеник. Само затоа така е возможно да биде одржливо. Ова денеска беше само одлука за потребата за отварање на уставни промени. Допрва нацрт амандманите доаѓаат. Ќе има дискусија, ќе се гласа за нацрт амандмани, ќе има јавна расправа, ќе се гласа исто со двотретинско мнозинство за амандманите. Ова треба да биде одржлив процес и навистина единствено е возможен, како што реков, во благопријатна атмосфера, со дигнитетот и достоинството на секој пратеник и на неговата лична одлука внатре. Јас сум денеска среќен заради тоа што изнедривме двотретинско мнозинство за првата одлука, која што сум убеден дека ќе биде охрабрување за следните чекори. Извинете, колку амандмани очекувате? Јас знам дека четири амандмани по договорот има. Знам и за иницијативата на одредени пратеници за да го зајакнат идентитетот и јазикот, и тоа е во духот на договорот. Знам и за иницијативите други за кои што разговараа. Апсолутно сум целосно подготвен, како што реков, пред пратениците во парламентот, да ние од владата дојдеме овде во парламентот, заедно со пратениците. Дај Боже со сите 120 да работиме на сите амандмани кои што се неопходни, кои што ќе не поврзат и ќе застанеме заедно. А има шанси да го завршиме овој процес и со 120 гласа за. Кога очекувате владата да ги изготви амандманите и да бидат испратени? Ние добивме рок од 15 дена, денеска од собранието, прво од комисијата, денеска од собранието, буквално нема да штедиме денови. Зошто? Заради тоа што знаеме, колку порано завршиме, толку побрзо и грчкиот парламент ќе ја донесе одлуката, а и ние со тоа ќе станеме побрзо членка на НАТО, односно ќе го потпишеме протоколот кој што треба да помине на ратификација по земјите членки. Ви благодарам на сите.